Вашето прво ракување со Доналд Трамп предизвика реакции во јавноста, пошто владиниот пиар тим мораше да се дообјаснува. Имавте ли навистина време да размените по некоја реченица со претседателот на САД? Значи, со кој да се поздравите, кажувате нешто. Значи, никаде нема поздравување. Точно е, дефиницијата дали било средба или е настан, е за дилема. Еве, веднаш се коригиравме, ние рековме сме транспарентни и сакаме да го слушаме гласот на граѓаните. И воопшто немаме никакви предрасуди. Но чесно беше, како и другите кои што се ракуваа со претседателот Трамп, така и јас, да посакам успешен старт на реформите на Обединетите нации. Тоа беше разговорот со кој што го споделив со него, беше возвратено едно благодарам и толку. Но навистина тоа е и средба. А еве, нека се дефинира како настан, ние се коригиравме како настан. Тоа го направивме на начин на кој што доликува на сите, достоинствено, и впрочем таму бевме само со министерот за надворешни работи, кој што се обиде да го сликне настанот, што е многу нормално, немав асистенти од делот на советниците или слично. Впрочем и тоа го прават сите така. Зошто? За да можеме транспарентно пред граѓаните да кажеме дека еве имало настан на кој што е возвратена честитка, односно посакана среќа во делот на реформите, која што е една од сериозните теми овде во Обединетите нации.